Поздрав до сите слушатели на ЕСИ Радио. И денес ја следите емисијата Шах со Любиша Андановски. Оние кои што ја гледа минатата емисија, верувам дека ужива во друштва на двајцата наши млади шампиони Антос Златков и Калин Андреј. Тоа беа шампиони на Македонија до 12 и до 14 години, а денес со нас е Емил Ристески, повеќе кратен шампион на Македонија, актуелен бранител на титулата шампион на Македонија до 16 години и ќе поразговараме со него, имаме повеќе теми за разговор. Ќе започнеме со втората лига, каде што екипата на Центар кој освои првото место се врати во првата лига. Емил Ристески е предводник на таа млада екипа, млада шампионска екипа, и јас, иако сум од 1973 година практично во македонскиот шах и следам сите и активно учествувам во сите настани на македонскиот шах, никогаш до сега во историјата на македонскиот шах немало така млад лидер на една прволигашка шаховска екипа како што е тоа случајот со Емил Ристески, кој што трет пат ја седи на чело, на челната прва табла за екипата на Центар. Сакам да поразговараме за тоа искуство, честитам за првото место, за победата, но може би е поинтересно да почнеме две години наназад, кога прв пат седме на првата табла. Со колку години седме на првата табла? Со 13. Со 13 години да бидеш прва табла и да ја крепиш екипата, на вистина е без преседан во македонскиот шах. И сакам прво тоа искуство да почнеме. Колку тоа тебе искуство ти значеше, колку доби ти со тој настав на прва табла за една шаховска прволигашка? За мене беше многу важен тој настан, затоа што сепак прв пат го преселав во клубот, нели, кој што сум тренирал. И многу ми беше напорно исто, имав многу јаки партии, со многу силни играчи, но видов дека и сепак може со нив да се носиме ние, затоа што тие се силни, но можеме да им парираме. На тој турнир исто така имав и јас лично добар резултат, а и како екипа се представивме добро. Ама тоа е секогаш така, ако лидерот на екипата им е добро, тоа ги потикнува, ги понесува, им дава дополнителна енергија и елани на останатите играчи. Тоа секогаш било така. Тогаш имаше ти велемајстровски средби, да, со силни... Тогаш го добив мојот прв велемајстор, прв пат да добием велемајстор. Прва победа на велемајстор, но имаше некој реми со другите силни играчи таму? Да, имав со велемајсторот од Србија, Милкојич Мирослав Реми. Имав со интермајсторот од Косово, Сарачин Дерим Реми. И изгубив од нашиот Никола Николовски, интермајсторот од Гамбит. Практично клубскиот друг, на некој начин. Но добро, Никола Николовски е силен многу. Секако едно многу важно искуство, така? Да, во секој случај, да. Сега, по трет пат, повторно веќе искусен на првата табла, добро ја носеше, добро ја крепеше екипата, да речам така. Имаше добар резултат, да, имаше добар турнир. Да. И како беше полуфиналите и финалите? Веќе бевте искусни, веќе бевте выиграни малку. Да. Не беше како на почетокот, не, секој што почетокот е малку грчаво, потоа. Да. Па искрено мислам дека целата екипа, целата ни беше првите три места за да влеземе во првата лига. Првото место, не знам, не ни беше толку многу важно, но како што одеше на преборањето, како што добивавме партии, нели, мечевите како што ги добивавме, видовме дека имаме шанса за првото место и секако да се бориме за него, кога веќе ни се укаже прилика. И во финалето беше исто многу, многу интересен меч со втора рангираната екипа. Јас лично изгубив во тој меч, но затоа друго останатите во екипата го надокнадија мојот пораз и добија. 4 победи по? Да, 4 победи по. Убедливо, да. И убедливо ги добивме и со тоа го заслужено првото место го освоивме. И воопшто тој турнир баш добро вам ви дојде, затоа што сите млади и од таа екипа практично тројца шампиони стана, да, а другите двајца вице првци, да. Така што одличен резултат, малку ве воигра таа лига, да, за на првенство. Самото првенство оваа година до 16 години мислам дека беше многу силно, имаше добра конкуренција. Да. Искрено мислам дека беше најтешко првенство од сите категории, мислам. Да речеме, најкомпетитивно, најсилни играчи. До последно коло не се знаеше првакот, нели.
Да, освен тоа беше Бергер. Значи Бергер да, кога игра, тоа е најзаслужен. На секој со секога тука нема нема добра или лоша жребка, значи чиста борба, чесно. Ти практично е одбрани титулата и тоа не е одбрани прв пат, втор пат е одбрани титулата. Да. Оваа конкуренција затоа што прескочи една што кога... Трет пат, всушност. Трет пат си, трет а втор пат ја одбрани титулата. Да. Да, значи трет пат си шампион на 16 години затоа што па беше помал па прескочи една категорија, да. Ти да пописа категорија. Сега ли беше најтешко? Уф, па да, най... до последното кола мораше да се игра затоа што Совелјановски Андри исто така. Надежда, че е търка по... Да, затоа првата кола игравме и аз меѓусебно ревизиравме. И до края ги добив сите партии, направив 7-7. А тоа имаше едно ремир кикс, така да се нарече, и затоа јас си усив титулата. Значи, практично во тесна търка, защото да. Това е разлика. Добро, потоа и Леонид Петрски исто беше попитат, да. Имаме мисто играше добро. И секако, ние... Практично вашиот клуб, нашиот клуб се наместите на првите три позиции, да. Најдобрите играчи се разбира. Но, другите но и другите веќе и другите клубови, значи момчињата да. И девечињата напредуваат и се создава добра здрава конкуренција, што е предуслов да суди напред. Практично ти ако немаш добра конкуренција, не можеш така да напредуваш, се разбира. Добро. Завршија, значи тие два турнири, после долго, долго време немање активно шаховска на шаховската табла. Сега заврши тоа, што проложи по тоа? Што се случуваше по тоа? По првенството? По првенството на Македонија. Нели сега момчињата минатиот пат кажа дека ќе има европско првенство онлайн по Рапид, но така ли е? Значи ти ќе играш во твојата категорија, колку наши ќе настапат? Само ти имаш право да играш таму? Од секоја категорија има по 3 учесници, така да до 12, до 14, до 16 и до 18. Ама поеден А по тројца? А, па тоа е одлично. Така ќе биде како екипер или поединечно? Е, па ќе биде поединечно си играме сите, а накрајот ми се собират поените заеднички. И како може и како поединец да остварите успех, а може да остварите и како екипа, нели? Па добро, нашата екипа одлична, да? До 16, да. Имаме најсилна екипа. Утре на тројка? Да. Да. И посакам, се подготвувате ли нешто? Па да. Мислам, припремите се цел време, нели ние цел време работиме на. На шахот. Конкретно за Европското првенство не сме се спремали, но имавме сега, например, бевме на Попова шапка, целата екипа, сите младинци од центар. Имавме како тренинг припреми, заедно со Сојузот на слепите, со нивните најдобри играчи. Игравме некои мечеви, учевме и така. Одлично. Оваа емисија почеме и ЕСТИ радио, е радио до мене да првенствено за слепите. И ние значи имаме и добра соработка со нив. Да. Добро. Како дел од подготовките, да, потоа продолжувате индивидуални подготовки и претпоставувам. Да, да, да. И на преварувањето многу брзо практично, да. Да, за една недела прилика. На 18 почнува. За една недела. Како те да се допиле тоа Rapid Tempo, како се знаеш? Па ова е повеќе, малку повеќе од Rapid, како 25 минути со 5 секунди. А, така. Онлайн не сум баш многу навикнат да играм на толку долги темпа. Онлайн само Рапидот Европското првенство што беше за сениори го играв на 15 минути со 5 секунди. Таму имав супер резултат. Добив некои интермајстори, некои велемајстори, но сепак ова ќе биде друго со мојата категорија и ќе биде поинтересно секако. Ќе биде поинтересно се разбира. И да видиме до кај сме, што да. Сме, нели. И просто предизвик, да, да. Предизвик е вистински со максимална концентрација на па сега овие денови малку повеќе на компјутер, кога гледаш чисто да имаш да, визуелно, да можеш да имаш добра контрола на таблата и така. Јас си многу и работам на компјутерот, како повеќе шахот на дури на компјутерот, колку на табла сега стана. Така. Иако нека вела дека е најдобра комбинација. Да, и шахот сега, е на табла да. И компјутерот, па кога да. Е нешто и кога ги допираш фигурите, тоа е исто нешто има влијание за да се меморира по-добро. Добро, ќе ни покажеш нека партија од каде? Од првенството или од... Може од првенството или од лигата, како... Или една и друга, или како сакаш? Како сакате. Ајде да видиме, да почнеме со... Првенството младинско? Ајде со младинското првенство, ќе покажеш партија. Која партија ќе покажеш? Јас против Табаковски Дино, јас бев црни фигури. Која кола си играш таа партија? На почетокот или при крајот? Не, при крајот. Нека на средина, стварен, на шесто или Седно коло, така некако. Добро, ја... Седна партија од лигата, каде што ти играше на првата табла,
Која партија ти изгледа така интересна за овој миг, за овој настан? Па јас би ја предложил партијата моја со Горан Главинац. Таа беше играна во полуфиналето, да разигравањето? Да, во полуфиналето. И тоа беше многу важно, затоа што тоа се боравме во суштината. Првиот меч, практично, да. Ако се победиш да, првиот да. Меч, се... практично се квалификуваш за да. Лигата. Значи, многу важна партија, со црни фигури, да? Јас сум со црни фигури, повели... да. Да ја видиме таа партија. Тој започна со Е4, C5, конј F3. Јас веќе тука бев изненаден, затоа што мојот противник игра само D4. Но добро, конј C6, ловец на B5, конј на F6, E5. Расолима е многу популарна на D5. Да? И сега тука најиграно продолжение е конјот на C3. Зашто иде конј C7, или што? Конј C3, јас играм скокач на C7, ловец на C6, DC6, конј E4 и продолжува партијата. Да ти кажа, така сум играл на мемориал на Топа Бланка пред 25 години и искатала позиција, конј C7 и ова, после конј E6 и така да. Таму, да. Тоа е стара позиција која што така, треба добро да се знае, малко е статична, нели, ама да. Пружа шанси за двете страни. Повелика. Но тој продолжи со мала рокада, G6, C3, и сега тука типично за оваа позиција скокач на C7, затоа што ми претат D4 и морам да го спречам на некој начин. Сега го напагам ловецот и тој се одлучи за ловец на C6, DC6, D4. Но сега кога ќе одигра D4 веќе не го фаќа толку центарот, затоа што јас можам да го разбием со моите шаци. Да, имаш два на C и два таке да разбиваш. А освен тоа, твојот долополнен ловец е многу силен. Да. Сега тук одиграв потес ловец на G4, го спречувам потокот DC5, затоа што взимам на D8, на F3, структурата не ми е баш сјајна. Тој одигра ловец на E3, ловец на G7, истото стои, сега дури на E5 виси, скокач на D2, и сега јас се одлучив да земам тук CD4, може би немаше потреба, но за да не мора воопшто да се размислува за потекот DC5, па H3, ловец на F3, конј F3, со B4 понатаму, вака ја скратив таа можност, затоа што скокачот е веќе изваден на D2, да, што не, не ми прети скокач на C3, да. Да, што не може да е на идеалното поле, моментот е добар за CD4. Да. CD4, дама D5, идејата на дама D5 е да спречам пред се дама на B3, за да можам потоа да направам рокада. Ако одиграв веднаш рокада, ќе ми одиграа дама B3 и не можам да го спонам на B7. Да, да. Вака дамата идеално е поставена, да. Што не може да биде нападната, во центар идеалноста и се разбира. H3. И сега се одлучив да си го дадам својот ловец, затоа што имам ловечки пар, но немам згодно каде да додам со ловецот. И кога ќе го дадам, јас пак имам контрола на белите полја многу силна. И затоа се одлучив за ловец на F3, конј F3. Мала рокада. Сега мојот противник одигра дама на D2 и прети дама на B4, двоен удар на E7 и на B7. Тука во кандидат потеста спаѓаа дама B5 и A5. A5 повеќе ми е повкусни. На дама B5 ќе имаше многу незгодно A4 и сега ќе може да продолжи со B4 B5 планот, а ќе може дури пак дама B4 ако ја ставам дамата на некоја незгодно да. Поле. Затоа јас со потекот А5 ги спречувам двете идеи, и Б4, и дама Б4. И зафаќаш колку пространство би додал на дамската крила. Да. Тој игра А3, и јас сега одиграв дама на Б5. Спречувам Б4 за мојот противник, затоа што на пресодниот потек, во суштина тој ако беше на потек, ќе одиграше Б4 и на АБ4 ќе земеше со дама. И сега ќе компензира тој пешак од на А3 ќе биде слаб за тој на Б7, но ако ги смениме А3 за Б7, тогаш мојот C6 пешак ќе биде слаб. И затоа не сакав да дозволам воопшто Б4 да ми одиграат, да има контра по бели линии. Нема потреба, а ние биеме силното поле D5, на трамболина може фигурите да одат на тоа поле да го користат тоа силно поле пред слабиот D4 пешак, така што и белите полиња се во твоја власт, мислам дека црните тука полесно не могат да играат како белите. Белите просто ќе има недостасува план, да.
И тука сега B4 за белиот не е баш препорачливо, затоа што взимам AB4 и независно кога ќе земе, дали земе дама B4, взимам дама B4, AB4 и сега има слаб пешак на B4, слаб пешак на D4. Те на B4 може брзо и да падне. Да. А мојата структура е многу јака. Дори ако ви сменам топовите, јас сум пак јасно подобар. Дори да. И да за само ми треба да му остане неговиот ловец на E3. Кој фигури да ги менувам, само тоа ако остане, сум ја подобар до крајот на партијата. Така, ти имаш практично само една фигура на G7, која што сега за сега е ограничена, да. Но друга страна па така што ти крала. Да, но таа со F6 може да се активира во некој момент. Со F6 да, со F6 ќе подкопа што е, тој клин не 5D4 се разбира. Сега мојот противник одигра топ од А на C1, искрен да бидам, овој потек не го не разгледував, не ми беше баш многу логичен. Повеќе би мислел да ќе изигра топот F на C1, за да има некои мотиви со А4, Б4 во понатаму. Но мојот противник па се одлучи за друг план, да ме нападне на кралот, па затоа сакал другиот топ да му е на F1. Така, да. Топот F на D8. Дама на C2. И сега тука јас одиграв скокач на E6. Мојот противник одигра топ D1. Кој на E6 му го взема полето на C5 и за дама C5. Да, да. Да. И плюс напеќаш на D4. Да. Притискаш. И сега топ D5 блокада. Сигурно. Каде што имам предност и сушност. За младеви играчи е карактеристично што ти е правуча да напаѓа, да, стратегијата, нали, малко доаѓа да. Со искуството, малко, да рече, се подолго годишна работа, но многу е важна страна, че позиција на игра, не? Да. Ето се, билет сега да нападне, ама нема сили толку да нападне. Да. Морам да кажам дека позиционната игра е еден дел, ја научив и од вас, на камповите што ги имавме. Дори голем дел, поточно за завршниците, поготово. Мило ми е. Епа и овде играме фино на бели полиња се како се се ги поставиле фигурите оптимално. Значи полето D5 све контрола на цела табла. И се да речеме и црниот и да нема некоја предност, може да е ова позиција приближена, да помака што е сигурен дека се не да малку подобра и во секој случај полесно да се игра. Значи имаме контрола над партијата, тоа е многу важно. И сега полека, полека мала грешка и таа да. Предност ќе расте. Мојот противник одигра топ D2. Идејата му е да брани на B2, за да може да игра дама E4, дама H4. Да, слободе дамата, да одбрана да. B2 пеша. Но јас искрено мислам дека тој план е погрешен во оваа позиција. Мислам дека белиот треба да чека, а црниот ќе проба да игра или со C5 или со F6 во некој момент. Но прво ќе одигра нели топ A8, ќе ги подобрам сите фигури, па потоа ќе барам за пробив. Затоа што не е компактна е позицијата на белиот, нема многу слабости. Има само една на D4, која што е многу добро браната. Да, има и на B2 слабост. Може, да. Би, може би A4, па топ A6, топ B6, па некој дамата, па топ B3. Да. Ке има мотиви и него некој момент C5. Да. Може би. Има, црниот има повеќе, он ке игра F6, па има мотиви да. Со C5. Нели? Под делинија и така. За белиот не е јасно, тешко е да се каже што да игра баш. Да. Значи, треба да игра во место, ма многу веш да биде. Да не расипа опозицијата. Една од најтешките работи во шахот е кога имаш стесната позиција или позиција без план да не ја расипеш позицијата, да знаеш во место да играш, ништо да не расипеш, ама тоа се разбира многу тешко и е, нели, секогаш лично се разбира. Океј, одиме понатаму. Топот, јас одиграв топот А на Д8, малку е подобрам позицијата. И сега мислам дека мојот противник прави мала грешка, да речеме. Но со следниот потез дори станови клучна грешка во партијата, мојот противник одигра дама е 4. И тука мислам дека после дама А4 мора да најде единствен потез дама Б1 назад да се повлече. Затоа што сега веќе претам C5. И ако се врати на да речеме дамата негде мора да оди, секако. Ако се врати на C2, сега завршницата ми е многу поповолна. Јас сакав да ги сменам дамите, нели? Да. Ке земев на C2. Дама C2, ке земе со топ на C2, нели? И сега веќе ке имав и дури пак мотиви со C5, но и со F6 веројатно. Да. Но ке ми беше полесно да ги сменам, кога ке ги сменам дамите. Да. И топот може ке да е на B5, тој да. Едниот. Затоа што мене ми треба да ги сменам сите фигури, да ми остане да му остане неговиот ловец на E3. И мене било која фигура да ми остане. Да, било која фигура. За да можам кралот секако ќе дојде до D5,
Okay. И потоа ќе пробам да појачувам нели од таа позиција. Зато што него скоро сите пешаци му се на црно, а мене ми се сите на бело, имам многу јака блокада на белите полиња и тоа беше изошто на плана, да. И затоа дама Б1 мислам дека ќе беше единствен потас, но сепак не е лесно, игра дама е 4 и сега треба да се врати на Б1, но ако да. Не е... Тие потези на нас за цената, да. Нечко да се игра, да. И сега мојот противник мислам дека прави доста голема грешка, игра дама Г4. Сепак и тука е браната дамата и ми спречува C5. Има логика, но јас сега играм потез H5. И сега мојот противник мораше да ја врати дамата на Г3, но веќе се гледа дека нешто не е како што треба во белата позиција, затоа што дамата на Г3 нема ни едно поле. Тесно е тоа. Да, и нема ни една, јас ќе можам да продолжам со дама B5 и C5 понатаму. Дама B5 идејата е да виси на B2, за која ќе одиграм C5, која ќе земе D5, да земам топ D2 и да виси на B2, да. Да. Но мојот противник одигра дама H4 и сега јас веќе C5. Сега е многу незгодно за него, затоа што D5 веќе не оди, затоа што взимам фигура. Взимам дама H4 и која ќе земе скокач на H4, взимам топ D2 и веќе тој конјот од F3 што го бранеше топот веќе го нема. На H4 веќе, да. Да. И тука после C5 мислам дека веќе црниот има добиена позиција. Тука тој проба да нападне со G4. И ова е доста интересен потез, кога ќе земам CD4, извинете, земав HG4, и сега мислам дека мојот противник требаше да земе DC5. Да искористи тоа што ми е дамата врзана, но сепак им беше пак многу лоша позицијата, затоа што ќе земе веројатно на D2, топ D2, и сега нема згодно, со што и да земе има некои минуси. Ако земе со скокач виси на E5, ако земе со ловец дури имам и некои дама E4 потези, и воопшто нема згодна позицијата. Да, да, да. Дама е 4 силен потек, да. Да. И мојот противник се одлучи за HG4, но тука веќе мислам дека е позицијата изгубена за белиот тотално. Взимам CD4 со темпо. Да. И сега тој одигра ловец на H6. А што да прави? И в суштина тој сакаше да ме нападне на H линија, но после потекот D3. Практично целиот напад, да? Да, многу му е незгодно затоа што му претам ловец на H6, дама H6 и дама G4. А ако одигра, да речеме, ловец на G7, тогаш играм крал G7 и сега на крал G2 јас играм топ H8 и јас се земам в H линија. И точно за едно темпо тој не стигна да земе H линија. И многу му е незгодна позицијата. Тој одигра крал G2, кој што после ловец на H6 ја губи партијата. Затоа што кога ќе земе дама на H6, взимам дама на G4 и виси скокач од F3. И не може да стигне со топ H1, затоа што кралот ќе му биде на првиот ред, нели на дама G4, мора да се повлече со кралот и взимам на F3. Да, одлична позиционна партија, она... Тој одигра тука, проба да се бори со B3. Идејата му е, ако ја повлечам дамата на било кое поле, да речеме назад, на B5, на D7, да ми одигра дама H6 и сега не виси на G4. Но тука го имам потезот дама на E4. И сега многу му е пак незгодно, затоа што му претам и скокач за 4, му виси топот на D2 поради ловецот. На H6 не смее да земе ради дама G4. Тука мислам дека топ C4 можеше да се проба, но имам скокач на D4. И сега ќе требаше да земе на H6, но виси на F3 и пак е изгубена позицијата тотално за белата страна. Тој проба со топ H1, но сега веќе е јасно дека не може да ми даде никаков мат и се вратив само ловец на G7 и сум чиста фигура повеќе. Мојот противник одигра дама H7 шах, крал F8, се врати дама H4 и сега потезот што заврши партијата G5. Потогот е незгоден затоа што не може да игра дама H3, имам конј F4 и ја взимам дамата. Во случај да дојде на H2, взимам на G4, а ако дојде на G3, взимам ловец на E5. Конјот на F3 е врзан, тоа е многу битно, и кога ќе земе дама E5, нели, взимам со топ. Да. И нема дама така да оди заробена, и плюс виси на G4, затоа мојот противник тука се предаде. И мислам дека беше доста интересна партија. Отлично, зрела партија, зрела позиционна партија, значи на еден играч кој што веќе е изграден секако и за твоите шаховски комбинации и тактичката, умешноста за тактика одамна се знае, но веќе како позиционен зрел играч, значи се
си посилен и това значи ти дава една универзалност, ширина во игра. Значи, затоа што всека партија не може да се даде, да се разбира, да. Затоа што денеска и одбраната е на повисоко ниво, но позиционата игра, кога се научи добро, значи, а секоја тактика се гледа и се користи, тоа се зборува за силен играч. И затоа ја очекувам наскоро да ти кажам и да го зголемиш доста ритикот, затоа што очекувам да експлодира твоето знаење да се, да се покаже во полсијање. Да видим уште една партија сега од младинството, да? Ти си единствен гостин, имаш што да покажеш, значи, убави партии имаш, имаш еве, и нивото на коментирање е на високо ниво, така што ќе има возможност на нашите слушатели малку суштедна партија да уживаат да. Во твоето творештво. Од младинското првенство би предложил партијата со Табаковски Дино. Тоа е доста интересно затоа што има и голем дел на стратегија, но и на тактички елементи. И затоа мислам дека таа партија би требало да покажам. Повели. D4. Скокач на F6. C4. G6. Скокач на C3. Ловец на G7. E4. D6. Ова е кралево индиска постава. Лично моето омилено отварање со црни фигури. Кое што го играм на D4. Главно оружие. Главно оружие ми е всушност на D4. И сега мојот противник бира тука една интересна линија со потокот Хатри, која што е многу модерна во ова време. Идејата му е да, да ми го спречи потокот F5 со понатаму G4 потек. И... Добре, јас одиграв мала рокада, скокач на F3. Има и потек ловец G5, само... Да, има и ловец G5 и ловец E3. Ловец E3 е најмодерно во овие времења. Да. Има и најнови партии на Каруана, Карлсен и сите врвни играчи. Но мојот противник се одлучи за конј F3, кој што исто така многу играм потек. Да, да, тоа е варијанта на Макагонов, тоа е да. Макагонов, велемајстрот од Баку. Значи, кој што имаше одлични резултати, што е 50-60 години на 20-тиот век, ја популаризираше и он прв ги покаже стратешките идеи за белиот. При затворен центар, која Хатри е полезен потек. Варет? Јас продолжив со E5, D5, и сега тука најагресивниот потек во позицијата, скокач на H5. Другиот потек за црниот е A5, со идеја скокач на A6, скокач на C5, скокач от F на D7, скокач на B6, C6, C9. Да, да, C9. Та, друга и тиста, да. Така многу популярна варијата, во кој H5 е најдиректен потек. Да, да? И најагресивниот всушност, и најинтересниот по мене. И најинтересниот, да. И сега тука... Белијат има две продолжение тука, да? Мо? Белијат, две продолжение има. Стар потек е кој H2, што знам, а, да. А по-модерен потек е G3. Скокач на G3. Конј ги викам, јас... Тоа скокач да, да. Не ми се допаѓа толку, зашто ние кога пишуваме за конјак пишуваме С, за да го разликуваме од крала. Да, а инако јас секогаш фигури да ги викам. Да. Да. Конј Х2 е исто интересен потек, но во црнето ми е интересна игра, да. Да, да, постар потек, а Г3 денеска речи си сите игра. Г3 е најмодерна, да. На да се покрие веднаш полето F4. Црниот сака. Конј F4, белиот веднаш тоа го спречува и сега тука има интересно кога ќе. Првичната идеја на конј H5 е да се одигра F5 потекот. И F5, да, се разбира. Но сега мојот противник одигра една, мислам, голема стратешка грешка. Затоа што F5 потекот е битно да се спречува кралевите индики, но не по секоја цена. Затоа што после потекот G4 и конј на F4, сега му е многу незгодно. Конјот на F4 е многу јак, а ако го даде ловецот на F4, тогаш после F4 мојот ловец на G7 ме па исто така многу јак. И не може сега веќе никако згодно. Нема како да го смени тој конј лесно. А дури позицијата би била подобра за црниот доколку ги снема само конјот на F4 и ловецот на C1 при пешак на E5. И црниот би пробало да го отвори ловецот на G7 некако. А вака тој зема сега ловец F4, F4. И тука јас мислам дека веќе партијата е стратешки добиена. Секако има уште многу игра, но стратешки би требало да е позицијата добиена, затоа што ловецот на G7 е сепак прејак фигура. Понекога жртвуваме дури и топ на F4 за да се отвори тој ловец, но сега за ништо буквално го имам отворен. Мојот противник игра дама D2. И сега тука е интересна позиција, имав три кандидат потези. Коњ на D7, коњ
конь на А6 и F5. F5 ми беше много агресивно, за да се изкористи кралът в центъра. А я би гласувал преди ти C6. Веднъж да може да се дава да излезе. Дама беше с дама. Дама беше с дама А5, там да заради тия по линия. Защо кай че го носи края? Исто како нали, потез кандидат сите овие, да. Се съгласвам с сите овие. Значи, колко има църната позиция, вече можности църният како да има. И беше интересно да видим сега какво. F5 беше най-примамливо. Веднъж но... да се отвори, да? Да, но после някой краток рачун, да речеме, не се залупачва много. Не, ти си още развиеме сите фигури. Да, G5, G5. Да имаш дългорочна стратегическа инициатива. Сите сами полина са твои, така да ти да. И не мореш со F5 одма. Немаше потреба да се отвори. Не, нема да. Потреба одма, да. Другият път беше конь D7, што го разгледав. Да. Но тука голема рокада, конь на E5. И сега, кога ќе земе, може да ми земе конь на E5, ловец на E5, F3. Тоа е ясна предност. Да, ама ја не би се согласил да сменувам фигури. Да. Нема потреба, защото него му е тесна да. Сега, не знаеш што да преси да. Фигурите, ти можеш полека да се наместиш. Средна ти во таа позиция би ги имал средните полиња, да. А ловецот на F1 ќе биде много лоша фигура, но... Ама мене малко не беше. Има уште еден конј. Да. Два ловци кои има да. Средни полиња и уште еден конј, уште по-добр според мене. Ако не имаш да. Одмор, да. Затоа одиграв конј на А6. Конј на А6 е ластичен, любав потес и на C5 и на B4. Диагоналата нека стоја отворена. На коня 6 единствен потез што го разгледував за црниот, ако сака нещо да го докаже дека овој систем држи вода. Така да кажеме, дам F4, да вземе пешак, нели? Да. Да знае но... зашто да страдам. Да. Но после конј C5, мислам дека му е многу незгодна позицијата, спречувам ловец D3. Голема рокада нема е згодна заради ловец на C3, BC3, дама E8. Преку дама A4 активирам дамата. И на конј C5 би требало да игра нещо, да речеме ловец E2, например. Но имам топ E8 и сега претам нели во некој момент F5, дори дам E7 и ако се врати конј на D2, видов потег F5 за мене, взимаме GF, GF и сега немаш да вземе F заради скокач на D3, ловец од на E2 е врзан и ја взимам дамата во следниот потег, а ако не може да го да се ослободи от тој пешак, кога ќе ставам јас пешак на E4, има многу незгодна позицијата, истите претники ги имам со, конј, со F4 и конј D3, и затоа тој се одлучи на потегот ловец D3. Сега идејата му е да земе на F4 и кога ќе одиграм скокаш на C5, ловец на C2 и да брани таа позиција, но сега веќе не стига точно. Конј на C5, ловец на C2. И сега тука имав два потези, А6 и А5. А6 е веројатно и многу појак потегот А5 кој што го одиграв јас. Затоа што наша идејата е веднаш што БП да го разбиеме центарот, кривото, поточно да го отвориме, затоа што белиот крал нема каде да оди. Единствената надеж му е да отиде на голема рокада, затоа што мала после F5 или H5 би било готово. Но, а со аша си идеята исто така B5, нели? И да го разбиеме веднаш, CB, нели? AB, коин B5, топ B8, ловец на А6 и ясна предност за црниот. Но аз тука се одлучив за потегот А5, кој што исто така има идеја да го нападне противникот. Затоа што му го знае следниот потек, што е голема рокада. Тука исто така дама F4 не е многу препорачливо, затоа што имам F5. Да, кога е дамата на F4, F5 има многу смисла, защото се отваря и F-линијата, топот е развиен по F-линија, сите слабости си и конјот и пешакот и се. И тука ќе му беше многу незгодно, GF, GF, потез, да. EF5, ловец на F5. Да, да. И сега кога ќе земе ловец на F5, имам пак конј на D3. Да. И пак ви си дамата на F4, но сега не е врзан. Одлична геометриска слика. Но да, топот е взима на F4 дамата. Да, одлична геометриска слика. Тој се одлучи за голема рокада, А4. И сега мислам дека мојот противник прави најголемата грешка во партијата. Мислам дека тука мораше да одигра потег А3. Сепак не е лесно да се одигра тој потег. Ќе имам идеи со ловец на D7, B5 или топ А6, топ B6. Но веројатно најздрава идеја би била ловец на D7 со следно B5 на А3. Но мојот противник одигра конј на D4. И сега веќе после А3, мислам дека позицијата е многу тешка за белите. Тој одигра B3 да блокира, за не ми отвори А линија. Но сега мислам дека веќе партијата малата незавршена, само треба да се најде како се добие. Одиграв дама на F6. Не може овој притисок по дијагонала да го издржи никако. Да. И сега тука јас барав за него некој активни игра со E5, како да ми ја затвори дамата,
да речеме дама е 5, топ е 1, па дама е 6, некако да пробва ге 5. На е5 нещо пишеш, да вземеш па е4, пак е... Да, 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 тоа е втората алтернатива, што е секако яка. Па што ти отвориш да. Нещо? Затоа другата позиција беше сега некако b4 да одигра, нели e5 или во комбинација некако b4 со e5 за да стави кој на e4, ама не може никако да стигне. Мојот противник игра потег f3. Прво идејата нема ја видов, но после тоа со следниот потез всушност ја видов идејата на h4, да не виси на g4. Но мислам дека тоа шанси нема во оваа позиција да нема никако. И сега играм тука добар потез, кој на h6. Дамата си убава на F6 лојец од на G7, но мора некако да се пробие. Целата партија мислам дека му се држи на тој кој на D4, кој ќе го снема тој кој на тоа поле, да. Таму ќе биде брзо. И поентата на кој на H6 е всушност C5. Да. Сега ако земе нели DC, BC, пак C5 ми претам. И да го трнам тој кој, тој блокира таму. Така. Сега тој одигра H4, но мислам дека е губење на темпо. Да, јас C5. И тука пак мислам дека мораше да одигра коњ на b5. Така. За да проба нешто да игра коњ на b5. Ловец на d7, нешто. Да, коњ b5, ловец на d7 и сега да одигра потек. Сега да одигра потек g5. За кога ќе земам дама e5, да одигра топот h на e1 и на дама f6 да ми одигра коњ на 4. И да прави некоја контриигра. Но сепак, не коњ на 4, тоа не може, но g5 прво да одигра. Кога ќе трнам дамата коњ на 4, за не виси по диагоналата. Но сепак позицијата за страни таму е многу тешка. Но он се одлучи он не го разгадуваше потегот t5 во ниједна верзија, што мислам дека мора за белите фигури, да жртвува пешак, за да проба некако да ми го затвори ловецот, иако не е лесно. Тој одигра коњ на d2. И сега во суштина треба само да измислам некој план како да отворам даминато криво и да добијам партијата. Тука играм еден трик потек кој што ми е корисен секако, коњ b4. Сега претам коњ на a2 и кога ќе земе коњ на a2, дама b2, мат. И на пример g5 ако одигра, тоа ми оди со коњ a2, коњ a2, дама b2, но мојот противник го виде сепак тоа. И одигра ловец на b1. И сега тука само треба да се смисли како ќе се... Да се отвори вториот фронт. Како се заврши партијата? Како се заврши, да. Јас одиграв ловец на d7. Идејата е многу проста. Сакам да одиграм потек b5. И да заврши партијата буквално. Да отворам b линија или c линија. И c потек, да. Да се отвори c4 последно. Сега тој одигра топот d на g1. Не, извинете. Прво одигра потек g5. Тама е 5. Топот d на g1. И наведом кога го видов потекот, мислев пак дека нема никаква смисла. Но потоа му се појави неговата идеја беше h5, која што јас мислев дека нема некоја закана, но му е добро затоа што може кралот на d1 да му дојде. Се слободи поле за кралот. И сега е тука одлучив. Да, одлучив брзо да пробиам. Со потекот b5. Тој зема cb5. И сега тука има две примамливи опции. Или ловец на b5. И на коњ b5 дама a1. Претам ловец на b2. Мора да се врати коњ на c3 за да немам ловец b2. И сега c4 и веројатно тоа е добиена веќе позиција. Но јас одиграв по-проста. Многу по-проста да речем. Одиграв потек c4. bc4, израчено до тука, топ fc8, мора да игра ловец d3 за да го брани, топ c5. И тука видов дека ме многу незгодно. Играм топот а на c8 следен потек и коњ d3. Така. Нема потек. Тој се одлучи за крал на d1. Топот а на c8 и тука единствен потек што го гледав за него е коњ a4. Ќе земев коњ на d3, коњ c5. Коњ c5. И сега дојам, тука ќе одиграв коњ на b2. Шах. И да, шах. И пак нема кај да оди. Го зимам следен потек коњот на c5 и зимам на c4. И на b5 паѓа.
И плюс имам две фигури за топ, така да то е сусено доволно. И решавачки имате. Да. Он отигра конь B1. Взема в конь D3. Дама на D3, топ на C4. От що няма що да прави, му взема, той взема конь A3, брани на B5. И сега финалният удар е топ C3. Наведнъж жертвам топ, но все пак това са две фигури за топ и са ловците от G7, що ке дойде на D4 и ловецът на B5, що ке дойде. Партията е веки практично готова. Той взема конь C3. Практично време за предаване. Да. Топ C3, дама D2, топ A3. Тук вероятно има и някой по-бързи, но топ A3 е най-просто. Той отигра топ на G2. И сега има в тук някой добитът с дама на А1, но отиграв най-просто, що може, ловец на Б5. Претам топ на Д3 или претам дама А1. Дама А1, да не има поле А2. Да. Той отигра Х5, във празно. Идеята му е, не знам, може би Х6 и на ловец Х8 някой мат доля да ми даде. Но... Почека ти капа, казаваш. Да. И аз не ни пробвах да израчунам нещо, най-просто отигра в топ Д3. Да, да. И тук е моят против ми предаде. Но не за то, що я губи дамата, дамата всекако е изгубена, за то, що ги му дадам мат в следните няколко пъти. С дама е да му приятам сега и няма пътък буквално. Кади да си правят, я взимам дамата, взимам надва и му взимам една от двата топа. А да, ловците въобще не са ни помощни. Да, ловците са... Твоите ловци са много последни да го идят топа. Да, да, да. И зато той тук е предаде партията. Отлична партия. Ова беше важен момент, ама нега на средина на турнира, от това се беше тръка. Да. Добре. Отлично. Много ми се допадна на твоите партии, се допадна како играш, се надам и на нашите слушатели. Се надам дека нашата публика уживаше во овие две одлични победи на Ивар Истерски, кои што сам ги коментираше. Имаш ли такво искуство до сега да коментираш вака за мен? Не. Се надам дека беше интересно и възбудливо. Би не ми останува сега при крајот на емисија да те прашам за идните планови. Кои си идните планови на Ивар Истерски? Сега ситуацијата е малку тешко да ви одговорам на ова прашање, но јас секој ден тренирам, се спремам. Не специфично за некој турнир, но за да напредувам, за кој ќе може да, кој ќе почнат турнирите да се одвиваат, да можам да се покажам во најдобро светло. Не? Да не те начекат, не да. Подготвен, да? Да. Сигурно така треба. Сега прво би почнал со Европското првенство, што почна на 18 септември. Поточно на 16, но ние играме на 18. А за потоа се зависи тоа дали ќе имаме прва лига на Македонија, каде што ќе настапам нели за клубот Центар. Но ако нема лига би требало да се бараат некои турнири надвор од државата. Но за тоа прво треба да видиме каква е ситуацијата, да. Инаку одличен ќе биде турнирот да ако се одржи првата лига што сите решиме и сите силно посакуваме, се разбира дека би било здравото да не се одржи, затоа што сепак првата лига е круна, на екипната натпреварување, екипните клубски активности на клубовите во Македонија. Едно ти посакувам успех. Прво ти посакувам успех сега до 18-ти. Навистина, значено е Европско првенство, има тежина, има се. Тука сме да навиваме, да следиме, да коментираме, да известуваме. И ако имаме добар резултат, а верувам дека нема да имаме лош резултат, се надевам дека повторно вашите ти и твојата екипа со Андреј и со Леонид, ќе дојдете повторно во студио да покажете нешто како сте учествували на европската сцена. Значи посакувам успех и на европското и понатаму. Почитувани слушатели, стигнавме до крајот на оваа возбудлива емисија, емисија со четирикратниот шампион на Македонија Ивар Истерски, еден од нашите најперспективни шахисти. Бидете со нас и следната седмица. Голем шахски поздрав.